статусот за УНЕСКО. Советникот од ДУИ Нефи Усеини, кој во јавноста е познат по нелегалната бетонска база на брегот на езерото и пицеријата кај Чинарот, сега ќе советува и во Комисијата за заштита на животната средина во општина Охрид. И додека јавноста бурно реагира за ваквото назначување, Усеини во телефонски разговор за ТВ24 вели дека никој не го известил за овој дополнителен ангажман. Од вас ја слушам оваа информација. Јас сум советник во советот, а за учество во друга комисија ниту имам време, ниту желба да учествувам. Од општина Охрид, на чиј сајт е прикачена информацијата, пак велат распоредувањето на сите советници во определените комисии е утврдено во Законот за локална самоуправа. Изборот на Усеини да влезе токму во Комисијата за животна средина е договор меѓу партиите. Согласно Законот за локална самоуправа и Статутот на општина Охрид, сите членови на Советот учествуваат во работата на комисиите како постојани работни тела на Советот. Изборот на членовите на комисиите се врши сразмерно и соодветно на бројот на добиени гласови на избори, односно број на добиени мандати. Изборот во комисиите го врши Советот со мнозинство од вкупниот број на членови. Кај нас, изборот во сите комисии се изврши едногласно и тоа на втората седница во ноември 2021 година. Седницата беше јавна, а сите одлуки се објавени во Службен весник и на страната на општината. Ваквата информација предизвика бурни реакции во јавноста. Граѓанските активисти се прашуваат како некој кој е посочен дека ја загадува, сега може да ја заштитува животната средина. Инаку името на советникот Нефи го следат низа контроверзии изминативе години, преку пицеријата кај Чинарот која се води како дивоградба и изградбата на бетонската база на самиот брег на езерото.